Деновиве се соочуваме со одредени ситуации на кои надамна и предупредив, а се однесуваат на партизација на образованието кое врши централната власт, а за жал почнува да се рефлектира и на најмладите. Како што знаете, одземени ми се ингеренциите во делот на назначување на директори во три училишта, меѓу кои училиштето Свети Климент Охридски, каде централната власт за директор ја назначи генералната секретарка на локалниот социјалдемократски сојуз на Македонија. Директорката, како и што предупредив, веднаш започна со промени во наставниот кадар, при што се испуштени 5 наставници, меѓу кои има 3 оделенски наставници, еден наставник по англиски, еден од дневен престој, од кои такви со 8 годишен работен стаж во образованието. Од страна на родители, чии деца учат во истото училиште, известен сум дека во текот на вчерашниот ден бил организиран протест пред училиштето, а од денес засегнатите родители поради промена на наставниците најавија дека децата нема да ги пуштат на училиште до крајот на првото полугодие од оваа учебна година, а ќе размислат кој чекор ќе го преземат и во второто полугодие. Ова дополнително потврдува дека одземањето на ингеренци на градоначалникот истовремено со доставување на согласности за вработување од страна на Министерството за образование и наука има единствена цел вработување на партиски кадри блиски до централната власт. При тоа не се зема предвид квалитетот, стручноста на наставниот кадар и во воспоставената комуникација со учениците, кои училиштето го доживуваат како свој втор дом, а со наставниците воспоставуваат и посебна блискост. Покрај ваквите постапки, староновата директорка на основното училиште Свети Климент Охридски го спречи внатрешниот ревизор на Општина Битола да продолжи да си ја врши својата работа, а ревизијата беше започната уште во време на предходниот директор Предраг Созовски. Иако според Законот за основно образование, директорот, како деловно способен, е тој кој што го представува и застапува училиштето, директорката Гордана Анастасова ангажирала адвокат, што значи и дополнително трошење на средствата од буџетот на училиштето за работа, која треба да врши таа по закон и функција. Со својата постапка, директорката ги повредува правата на внатрешниот ревизор и обврските на раководителот на субјектот, што е јасно пропишано со Законот за јавна внатрешна финансиска контрола. Во врска со ова, бидејќи постапката треба да ја покрени Министерството за финансии, преку Централната единица за хармонизација денес, доставена е потребната документација и закажана е работна средба за добивање дополнителни насоки за понатамошно постапување на ревизорот. Тука морам да напоменам дека главна цел на внатрешната ревизија е да ги детектира недостатоците и да даде препораки за подобро функционирање и работење. Зошто директорката не го прифаќа тоа останува нејасно. Најавениот бойкот на наставата во основното училиште Свети Климент и Охридски, предходниот бойкот во основното училиште Александар Турнџев во Кукречани представуваат само негативен пример, кој остава најголеми последици врз учениците и воспитно-образовниот процес во целост. Затоа апелирам Министерството за образование да преземе соодветни мерки и да ги тргне партиските влијанија врз образованието, кои очигледно со оваа динамика во периодот што доаѓа во предизборието ќе станат се поинтензивни.